Зоран Заев за прв пат како премиера во својство на обвинет се појави во кривичниот суд за подкуп. Побара процесот да заврши до пладне бидејќи имал владина седница. Година и половина од судскиот процес, одбраната на Заев денеска побара од судот. Видеото на кое разговара со струмичкиот бизнисмен Сачевалиев, а објавено на интернет да биде издвоено од предметот, односно да не се третира како доказ. Адвокатскиот тим на Заев побара третман како така наречените бомби, кои судија од истиот суд ги издвои од списите на предметите кои ги застапува специјалното јавно обвинителство. Со објавување на материјалите прибавени со посебни истражни мерки, имаме кршење на правото на приватност на обвинетиот заради што не смеат да бидат докази на кои ќе се заснова судска одлука, кажа во судница адвокатот на Заев Филип Медарски. По него реагираше јавниот обвинител Владимир Милошевски, дека во обвинителството веќе има истрага за тоа дали видеоклипот на интернет е тој од доказите и дали некој од службените лица оддал тајна и сторил кривично дело. Доказите прибавени со посебни истражни мерки се согласно законот. Тие се класифицирани и не можат да бидат видени од трети лица. Му се обрати на судот обвинителот. Заев смета дека видеото од YouTube е сечено и лепено. Истата снимка, таа е снимката што се појави. Проблемот е што два пати е делната, сечена. Директно, за да се покаже комплетното действие, требало барем, ако се објава, цела да ја објават. Барем, ако не друго, јавноста да ја знае целата вистина. Така да масакрирањето на самата снимка ја покажува целата градосија на евент кој што сака да се прикаже во јавноста и тоа комплетно да се направи моје уцарнување, масакрирање и судење јавно. Сведокот Сачевалиев од видеоснимката не се појави на судењето. Судиката Дијана Груевска-Илиевска овој пат го одложи судењето за подолго време, за 27. септември. Заев е обвинет дека како градоначалник на Струмица побарал подкуп од струмички бизнисмен во вредност од 160.000 евра за градежно земјиште во Струмица.